По нашите активности, по нашиот календар на активности, од 10 до 16 октомври, секоја година одбележуваме недела на шеќерна болест, за да се подигне свеста кај граѓаните за рана превенција и детекција за шеќерната болест. Значи, за таа цел, за овој ден, организиравме предавање кои ќе го одржат двете здруженија, кои се последиците, кои се симптомите, кои се начинот на живот, на исхрана, за физичка активност и сѐ она што следи за шеќерна болест. И за таа цел ќе мериме шеќер на сите присутни овдека. Благодарност до секретарот на Црвен крст Тетово, Шкалќим Мурати, мора да го кажеме, кој што за оваа пригода набави апаратчиња комплет за мерење на шеќер во крв и тие 20 ќе бидат донирани, по 10 на Здружението на пензионери, а 10 за другите две здруженија. Денеска присуствуваме во организација на Црвениот крст Тетово, две здруженија, значи Здружение на диабетес Тетово и Полог, Здружението на диабетес Полог Тетово, кои што со наша помош и наше искуство што имаме од, што се вика, ние сме диабетичари, да им помогнеме, да им кажеме на пензионерите како и на кој начин да се справат со диабетот. Значи, да немаат некои, кои, ако веќе се почнуваат некои процеси, више имаат појава на диабет, како да ги совладаат, односно како да држат под контрола самиот диабет, што се вика. Така да, ќе помогнеме, ете, да меримо, овај, шеќерот на сите пензионери овде што сме. Тетово, во рамките на програмата на нашето здружение, раководството на Здружението на пензионери Тетово секогаш води сметка да организира вакви средби и предавања, затоа што ова е начин со кој сакаме сите пензионери да допреме до нив преку вашиот медиум, а секако и да им помогнеме она што значи превенција за болести од разни области.